каква е конфигурацијата на теренот што водите кој што доаѓат од, од сртот на Скопска Црна Гора по неколку сливни подрашја доаѓат токму на, на овој дел и кој што кажа од Хидрометеоролошкиот завод значи огромна количина на дожд некаде повеќе од 95 литри само 15 до 20 минути значи се истори на овој дел така да имаме случаи кои што луѓе работат во поле да не може да се заснуват и погинуваат во ова ова несреќа и ги наоѓаат некаде километар или повеќе подолу. Така да нема начин, нема ова како човек што би можел да го предвиди и да се спаси од вакво нешто. И тоа што погледате и, и самата заобиколница, колку е оштетена од нападите на, на од доаѓањето на, на овие атмосферски води, кои се пати повторно за многу кратко време, дојдат во на оваа територија и сите се слија овде во Стајковци во Синдич.